Минатата година, согласно новата номенклатура, Ауди го укина А4 и замени со А5. Одлуката парните бројки да бидат резервирани за електричните модели не опстана долго, така што А4 испадна единствената жртва. Но тој ќе се врати како електричен автомобил. Според зборовите на главниот на марката, Гернот Делнер, компанијата развива нов модел кој ќе ги понесе дизајнерските одлики на свежо представениот концепт С. Ќе биде базиран на SSP платформата, што значи дека нема да пристигне пред 2028 година. Како основа и за доста други модели во групата, меѓу кои и електричниот Голф, таа ќе биде проектирана со помош на стручњаците на Ривиан. Што се однесува до концептот С, кој Ауди го прикажа непосредно пред салонот во Минхен, тој представува своевиден манифест за новата иднина на марката. Го најавува новиот спортски автомобил поврзан со Порше кој доаѓа наскоро, но повеќе идниот дизајнерски јазик. Со него ќе се воведе нова страст и ентузијазам во марката, која на големо се посвети на техниката, што доведе до стагнација на дизајнот, елемент кој се покажа како клучен за опстанок на пазарот. Не е официјално потврдено, но новиот родстер со тврд покрив најверојатно ќе биде базиран на идниот тандем Порше 718 Бокстер и Кајман. Смел и минималистички, концептот го прифаќа духот на легендарниот тркачки Auto Union тип С и го представува сосема новото лице на брендот.